Дождот што за краток период премина во снежни врнежи во текот на изминатата ноќ и предпладнето повторно им направи проблеми на возачите во источниот регион. На повеќе места на патните правци од Кочани кон Делчево и Берово имаше одрони од карпи и земја, што се опасност при управувањето со моторните возила. Посебно внимателно треба да се вози во близина на браната Калиманци, каде има поголеми карпи што лежат преку целиот коловоз. И покрај неколкути интервенции во текот на денот на екипите на Кочанската подружница на Македонија пат, одроните продолжуваат, со што се загрозува безбедноста во сообраќајот. И покрај неповолните услови на патот, досега немаше ниту една сообраќајна незгода, освен неколку помали оштетувања на долниот дел на две возила, што се обиделе да поминат преку карпите. Како превентива за опасностите, сообраќајна патрола ги предупредува возачите за опасностите на коловозот. Според најавите, слаби врнежи се можни и во текот на вечерта, заради што возачите треба да бидат крајно внимателни, особено рано изутрина поради појава на голо мразица.